Одделението за организиран криминал Кочани поднесе кривична пријава против Б.А., 30 години, од Скопје, поради постоење основи на сомнение за сторени две кривични дела измама и против М.М., 60 години, од Скопје, поради постоење основи на сомнение за две кривични дела прикривање. Б.А. на 15 март 2017 година со лажно прикажување на факти дека е директор на Асоцијацијата за едукација, спорт, култура и здравје Едуко Плус од Скопје, во два случаи го довел во заблуда К.М., 35 години, од село Горни Подлог, управител на правно лице од Кочани, и Г.Г., 30 години, управител на друго правно лице исто така од Кочани, барајќи да му испорачаат разновиден градежен материјал на плац во кругот на правниот субјект Унитерм Кочани, а откако истите биле доставени со фактури во износ од 257.000 денари, пријавениот продолжил да ги држи во заблуда, ветувајќи дека ќе им ги исплати доставените материјали. М.М. пак по претходно договорената соработка со Б.А. и во двата случаи бил присутен при испорака на стоката од страна на оштетените и прибавената стока ја презел за свои потреби, при што на прво пријавениот на рака му исплатил сума помала за 20% од реалната, иако знаел дека купувањето на стоката е без соодветна документација, пониска цена, како и плаќање во готово.